Тоа се пристапи кои што ние свесно отидовме со цел да го скршиме бабелот во кој што живеат претежно младите Албанци, кои што во Македонија зборувам, кои што се угнетени од клерофашистички идеи на бализмот, на, значи, гледајте и сите етнички албански партии, партиите на албанското малцинство во Македонија, тргнувајќи од ДУИ, кои што на времето биле марксисти-ленинисти, па сега одат кон десно, потоа БЕСА, дали знаете дека БЕСА има една од четирите балистички организации во време на окупацијата во Втора светска војна, се викала БЕСА. Потоа Алијанса и Алтернатива, сите тие им нудат на младите Албанци само десничарска политика. И ние со овој чин подадовме рака кон младите Албанци кои што потајно не поддржуваат, има такви, меѓутоа јавно е ерес да не поддржат, затоа што веднаш во нивната средина ќе наидат кон стигматизација. Бидејќи под оваа пропаганда левица е плашило за Албанци. Не е точно, левица е идеолошки противник. Мене сиромашниот Албанец ми е поблизок од богатиот Македонец. И ние тоа сакаме да го прикажеме.